Почитувани сограѓани, секогаш работа е мотото кое не водеше и мене како градоначалник и локалната власт предводена од ВМРО-ДПМНЕ во изминатите години. Прилеп се сака со дела, дела кои се заеднички на сите нас граѓани на општина Прилеп. Во нашите настапи, во текот на целата кампања, ние зборувавме за работа, зборувавме за понатамошен развој на Прилеп, зборувавме и ќе работиме за отворање на нови индустриски зони, за отворање на нови фабрики во нив, за отворање на нови 5 до 7 илјади работни места, за гасификација на целиот град. Гасоводот, благодарение на владата на ВМРО-ДПМНЕ, е стигнат до Плетвар, да продолжиме понатаму. Доделување на градежни парцели и ослободување од комунали за младите брачни парови, полесно да дојдат до сопствен дом. За четири нови детски градинки и 500 нови места во нив. За комплетно уредување на коритото на градската река во преубав парк и доградба на кејските и речните ѕидови. За комплетна реконструкција на старата чаршија и доуредување на центарот да биде магнет за туристи. За набавка на нови автобуси и електрични комбина со нови линии на градскиот превоз, субвенциониран градски превоз и бесплатен превоз за пензионери. Да продолжиме со инвестициите во сите училишта и градинки, да ја завршиме веќе започнатата реконструкција на градскиот стадион Гоце Делчев, за отпочнување со работа на првата фабрика за секундарна селекција на отпад во Република Македонија, за понатамошно инвестирање во патната инфраструктура како во градот, така и во населените места, за понатамошно инвестирање за канализации, водоводи и парковски површини во населените места, за продолжување со инвестиции во ромската населба Тризла, за еднократен отпис на долгови за вода и ѓубретарина на социјално загрозени семејства во Прилеп, за Прилеп без мигранти, за Прилеп без двојазичност, за Прилеп горд на својата историја. Почитувани сограѓани, ние 20 дена промовиравме нови проекти за секоја урбана заедница, за сите населени места, а нашите политички противници 20 дена не понудија програма, но излегуваа со проекти од ВМРО-ДПМНЕ понудени во програмата на парламентарните избори во 2016 година. Излегуваа со веќе реализирани проекти, како да не живеат во Прилеп и како да не ги гледаат. Излегуваа со лаги наречени текстови за дискредитација на луѓе од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата. Почитувани сограѓани, за мене и мојот тим, кој стои денес со мене, политиката претставува постоење на меѓусебна доверба и соработка со секој жител на нашата општина. Не заборавајте дека секој од вас е дел од овој тим, бидејќи без вашата поддршка денес Прилеп повторно ќе беше на маргините. Вашите предлози при изработка на буџетите овозможија сами да си ги подобрите инфраструктурните и другите комунални проекти. Сетете се само во каков град живеевме до 2005 година. Но сетете се и на оние што ви предлагаат повторно Прилеп да биде таков запоставен град. Секој од вас е дел од овој тим, бидејќи најголемиот дел од проектите кои ви ги понудивме во програмата за овие локални избори се произлезени токму од вас, почитувани сограѓани. Ве повикувам, заокружете го бројот 13 во недела, за да бидете повторно горди во реализирањето на нови проекти за вас и вашите најблиски, за градоначалник на Прилеп и број 13 за советничката листа. На крајот да апелирам до моите сограѓани, во недела да бидат дел од еден фер и демократски процес, да го искористат своето загарантирано право на глас и да се почувствуваат горди што ја дале довербата на тим што гради, а не тим што уништува, на тим што почитува, а не тим што навредува, на тим што го сака Прилеп и Република Македонија. Број 13, за работа, за Прилеп, за Република Македонија.